Нема оставка од лидерот на СДСМ Венко Филипче. Одговорноста за дебаклот што го доживеа партијата на локалните избори, тој ќе ја бара во неговото партиско опкружување. Откако епилогот од вчерашните локални избори покажа дека СДСМ се сведе на само шест градоначалници на ниво на целата држава, Филипче најави партиски конгрес, како и собири на извршниот и централен одбор, на кои ќе се дискутираат новите политички патокази, но и кадровските промени на партијата. Јас сум претседател многу краток временски период, година и неколку месеци. Сметам дека тоа што се направи во партијата изминатиот период после таков еден навистина катастрофален пораз лани беше една консолидација. Меѓутоа, секако дека овие избори се дополнителен показател од кој што ќе влечеме пораки и поуки за во иднина. Во меѓувреме веќе паднаа и три оставки од редовите на СДСМ, после потпретседателката Ана Чупеска и претседателот на Скопската градска организација Ѓорги Галетановски. Оставка денеска си поднесе и кандидатот на СДСМ за градоначалник на Ѓорче Петров, Костадин Ацевски, кој во видео обраќање го повика Филипче, како и раководството на СДСМ на колективни оставки, поради, како што тој вели, лошото партиско дејствување. Верувам дека е исправно и потребно оставка да поднесат и претседателот Венко Филипче и целото раководство на СДСМ. Не само заради лошите резултати, туку и заради начинот на дејствување на СДСМ во изминатиот период. СДСМ е преголема идеја за да остане непрепознатлива. Потпретседателката на СДСМ, Каја Шукова, која и самата доживеа пораз уште во првиот круг од трката за Скопје, во гостувањето во емисијата на Кавга со Иван, вели дека ги слушаат повиците за одговорност, но ниту таа нема намера да си поднесе оставка. Бараше ли некој изминатиот период оставка од претседателот Венко Филипче, од врвот на партијата? Од раководството? Од раководството, да. До сега не. Сигурна сте? Јас за тоа што знам. Јас не сум барала. За другите не можам да кажам, ама јас не сум слушнала. Ако некој не го искомуницирал тоа со мене, тоа е друга работа. Меѓутоа, јас не сум слушнала. Ако збориме за врвот на партијата. А дали некој од вас барал вие да си дадете оставка после првиот круг? Да ви кажам, не. Освен рекордно најмалиот број на градоначалници, СДСМ на овие избори освои најмал број на гласови на советничките листи, околу 125.000. Филипче посочи дека овој резултат за него е јасен знак за промените кои се нужни на партијата, но е дециден дека според бројот на освоени места во градските совети, СДСМ останува лидер на опозицијата.